civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Овдека е нас локално. Јас бев активна на темата. Се извинувам, само телефон звони, да го исклучам. Овдека е нас локално, значи јас бев активна на темата образовни политики и таа активност можам да ја врзам со една релативно помала димензија или рамка на меѓународност. А тоа се на моја активност, а тоа е во делот на критиката на авторитарната држава или така наречените илиберални демократии, илиберални режими, илиберални онака како што ги разбира и како што го употребува поимот Виктор Орбан, и како што е применлив на многу од државите, особено во поранешна источна Европа. Па така, дискусиите локални за за образовните политики што овде се направи обид да се развијат, ги имам сместувано во, да речеме, таа регионална димензија на критика, на авторитарно управување и на илиберална демократија, илиберална како што е разбран поимот од страна на Виктор Орбан и употребуван, а не од страна на Фарад Закаријев. Други зборови, едната критика, критиката на образовните политики и отпорот кон она што се обиде моменталната министерка да го воведе како новитет, отпорот кон тоа го имам ставено во јукста позиција на авторитарниот резон, начин на размислување во делот на администрирање, управување, креирање јавни политики, кој е доминантен, па да, може да се каже доминантен и во ЕУ членките, и во нешто аспирираат за ЕУ членство во некогашна источна Европа. Сега нели не се нарекува така, само малку да исклучам нотификати. И сега, преку оваа корекција околу представувањето, сакав всушност да го позиционирам начинот на кој што сум се занимавала со ова прашање и зошто една поширока рамка на вредности ја гледам како засегната во она што се случуваше изминатата година околу сите обиди да се воведат новитети во образовните политики во државата. Значи, ова го зборувам од аспект на некој кој што, освен што филозоф се занимава и работи, е в работа, најпосле како професор по студии на политики, кои се интердисциплинарна област, која интердисциплинарно знаеме што значи, особено изминатата година можевме да дознаеме, и секако дозвола простор тука и нели и за филозофскиот период, и во тие значи интердисциплинарни мултипроблемски студии на политики нормално предмет на дискусија се и образовните политики. Значи, образовните политики сум ги дискутирала и сум ги анализирала тој аспект и реков зошто ги наоѓам на станите од изминатата година, ги доживувам прилично вознемирувачки од аспект на политичка култура, затоа што ги гледам во рамки на оној поширок проблем кој што спомнав, ете, помалку и меѓународно сум ги истражувала, а тоа е феноменот на авторитарно управување, односно и либерални демократии, или ние, како што го нарекувавме долг период, феномен, систем на управување, кој е систем на заробена држава. Исто така. Зарабувањето тука нормално не се однесе на корупција, туку онака како што се употребуваше неколку години поред, особено после извештот на Прибе, заробеност во смисла на авторитарна контрола на институциите кои се поставени дури и хостелно кон малиот човек, обичниот граѓанин. И сега, во
Да појаснам, значи, како двете нешта се поврзуваат. Со промената на власта, ние како институција, значи институтот во кој што работам, затоа употребувам плурал, бидејќи тогаш се занимавме со анализата на заробувањето на државата, откако се промени власта, се занимававме со прашањето на одзаробувањето на државата. И заклучивме дека и покрај тоа што се менува климата во смисла на, не знам, зголемена слобода на изразување и така натаму, на општа демократизација на климата или атмосферата, во делот на управување, значи буквално во најтехничката смисла на зборот, нештата не се поместуваат кој знае колку. Значи постои привид, илузија за која што се чини и новата власт остана слепа, дека администрирањето, управувањето, значи политиките во институциите кои што се наведу неидеолошки или надидеолошки, дека тоа е прашање на обична техника и дека тие техники на управување не се оптоварени со идеологија. И дека вгнезденоста на авторитарниот резон која што ја изведе сосема вешто апаратот на Никола Груевски предходно, вгнезденоста на авторитарниот резон на управување во самите детали на администрирање на кое да е подраче во општеството, тоа нешто остана во системот, од образовни политики до други секторски политики. И мислам дека не знам дали ме слушате, се плашат ли луѓето во институциите да преземат било каков чекор за да не излезат од рамките од шемата на партијата? Јас мислам дека тоа прашање на филозофија. Ја мислам дека постои, значи, слепа точка на непрепознавање. Значи, ја буквално зборам за некаква илузија, заблуда на оние што управуваат со нас, вклучително и владата, дека заблуда, дека имате цел сет, значи, системски, кој што може да е идеолошки и политички невин, дека со самото тоа што се сменила власта и дошла некои други луѓе на власт, дека веќе нема да имаме репресивен административен апарат. Мислам дека буквално се жртви на собствена заблуда, а не лоша намера, зла намера, и не препознава дека во самиот систем на управување, тоа ви е како алгоритм, така? Буквално процедурализмот можете да го преведете во софтверски алгоритам. Во самиот алгоритам на управување, да се изразам и фигуративно, па и буквално, наскоро секе бидат алгоритми, се вгнездени тие вредности, кои што остана уште од тогаш. И заради тоа постои непрепознавање. Да ви дадам пример. Ние сме се уште во Болонската област така што владеа, нели, Болонскиот процес, European Higher Education Area. Прво го имате тоа, European Higher Education Area, а после имате соседни земји, главно се постсоветски, кои што се не баш соседни земји, така е технички терминот во Европската комисија, кои исто се под Болонја. Дали знаете дека на целиот континент така наречената нострификација или еквиваленција и признавање го врши министерството и право на такво нешто немаат високообразовните институции единствено во Македонија, Албанија и Турција на Ердоган. Значи, тоа нешто ви кажува. И другите се постсоветски, така што не сакам ни да ги спомнам. Има неколку балтички кај што имаат сосема независни центри. И тоа тие не се за сите дипломи, туку само за овие регулирани професии.
Значи, толкав степен на централизираност вие да имате и само министерството во име на високообразовните како да се институции како да се малолетни, така инфантилизирани се комплетно, во нивно име врши еквиваленција со степенот до кој што навлегува во содржината на курикулумите, всушност го крши Еразмус кодот. Бидејќи Еразмус мобилноста европска подразбира формално признавање без проблематизирање на содржината, инаку би било невозможна мобилноста, значи успева со некој вид на тај троштина беше развиена во време на Груевски, успева со и троштина да направи илузија дека го спроведува Еразмус прирачникот на признавање, а всушност ги крши сите негови принципи, проблематизира содржини, курикулуми, така, и го тормози до бесвест студентот со странска диплома до негово признавање. Значи, прво имате авторитарност, таа бирократизација уште од тој степен. Таа бирократизација служи за државата да демонстрира надмоќ над малиот човек, служи за да покаже дека е поважна од поединецот, така, значи, таа администрација што сама на себе се служи и покажа степен на централизираност кој што упатува дека, значи, само државата знае како треба и исто така дека пазете повеќе од високообразовните институции. Упадот во автономија ќе завршам со поентата. Упадот во автономијата што го направи Груевски не е напуштен. Да, сумирам затоа што многу се развлеков со уводов и не ни мислев толку да се концентрирам на високото образование. Поентата ми беше, откако ме представивте на почетокот, да кажам, ете што сум работела меѓународно и дека сум работела на анализа на авторитарни модели на управување, па како ги врзувам со образовните политики тука. Она што сакам да го кажам и што е многу важно и тука да завршам, затоа што тоа е темата на дискусијата, сепак може би придонесов нешто со ова што го кажав, но не беше баш на темата, да сумирам само на темата. Значи, темата е многу важна, но јас би кажала дека ниту е можна, ниту е потребна деполитизација на образованието. Исто како што кажа професор Начевска, ништо не е деполитизирано и ништо не е лишено од идеологија. Само што ви илустрирав како навидум неидеолошкиот апарат во секој сектор е всушност тешко идеологизиран. Со самото тоа што е авторитарен, на кој е авторитарен. Значи, не е можна деполитизација, не е нужна, ниту е потребна. Туку, кога веќе знаеме дека сме политички суштества, во секој аспект на нештата, тогаш образованието треба да стане агора на демократски плуралитет, каде што ќе се слушаат различни политички мислења, кај што ќе биде можно неказнато да се изразат разни политички стојалишта, и кога ќе кажам политички, мислам на вредностни, идеолошки, политички во поблагородната смисла на зборот, а не во таа приземна смисла на зборот на партиски афинитети. И само уште една реченица. Она што го сведочевме минатата година со обидите на Министерството да воведе реформи, кои што јас ги поздравив и до ден денес ги поздравувам, значи, од појавувањето на моменталната министерка на таа позиција, јас сум уверена дека за прв пат почнаа вистински прогресивни реформи да се прават обиди да се воведат. Тие прогресивни процеси наидоа на дзид на не политизирано образование, туку атавистичка политичка култура во образованието и воопшто во општеството. Значи, отпор кон новитети, ксенофобија,
отпор кон новитети кои не се ни новитети, интердисциплинарноста владе веќе со децени по Европа, кај нас беше скандал, и да не заборавиме национализам. И интердисциплинарноста и дигитализацијата на образовниот процес, што се нормални современи процеси, беа начекани на нож, дури и не по партиска линија, сеопшта линија на ниска политичка култура, со ксенофобен страф дека тие се плаштот зад кој ќе се случи големото национално предавство, бришење на историјата. Значи, вие само сериозно националистички настроени обштества и политички култури можете да ги електризирате до тој степен да развијат параноја дека обична интердисциплинарност, кај што замислете географија и историја се учат заедно, што се само природно, или еве да тргнеме веќе таа историја. Биологија и хемија се учат заедно, што се само природно, барем на тие ниски нивоа на образование, да се учат сплотени. Вие тоа, да го кон тоа да демонстрирате отпор со патриотски тон, кон вакво патриотски тон на отпор. Мислам дека е преголемо упростување да се сведи проблемот дали на партизација или на политизација во смислата во која што е употребен поимот овде, мислам од организаторите на панелот, очигледно ние две го користиме поимот во сосема спротивна смисла, и како што реков, политичкото треба да се афирмира во образованието и треба да се градат политички суштества, но образованието треба да е плурален и демократски форум на градење различни политички субјективитети меѓу децата, исто така, политичко разбрано во најширокото смисла на зборот, а не нели тесно партиско припадништво. Така што... Значи, ниту тоа, ниту политизацијата во смисла во која што е зададена темата овде, ниту партизацијата не е суштината на проблемот. Веројатно, суштината на проблемот е сосема обратно. Како што ви кажа професорката, замислете сите професори, еве, да се од СДСМ, или да беа предходно од ВМРО, но партиски постане. Но замислете да ја врши работата како што треба. Како би изгледало тоа вршење на нивната работа како што треба? Ние немаме поим. Ние немаме поим затоа што може би, и тука е мојата теза, може би нашата нездрава политичка култура, политичка култура не во смисла на етикета, него нели системна вредности, символно, која што го организира, структуира политичкото кај нас. Значи, може би нашата се уште политичка култура, која што потоа е одразена во начин на кој што партиите функционираат и се практикува власта, може би сосема обратно дојде од погрешно поставениот образовен апарат. Овој образовен апарат, ваков како што го се негува со децени и себично, панично почна да го чуваат етаблирани професори, пазете од разноразни партиски линии. Вие имавте еден куп професори кои што знаевме дека се блиски на СДСМ, кои што се крена на една тивка револуција и бойкот или директен напад на реформите. Некои од нив од катедри кои што треба да се занимаваат со област образование, директно атакуваа на реформите. Зошто? Затоа што статус квото, кој што им е познато, не сака да се промени. А тоа е статус кво. Го држува и сега ќе поентирам. Го држува и обштеството, и идните генерации во позиција на луѓе кои што не знаат да размислуваат критички, не знаат да размислуваат самостојно, не знаат да истражуваат, папагалски го повторуваат научењето, а тоа е
комотно и за оние кои што владеат, но и за оние што се образовна елита на сите нивоа на образование, затоа што и самите се произведени од таков систем и надвор од собственото папагалство ни самите не знаат да излезат. Така што нив ги плашеше оваа промена од тие причини. Така што идеологијата е всушност таму, па се рефлектира на деформирани поставености на партиски системи, а потоа и државни апарати, наместо обратно. Не знам дали сум јасна, еве ќе завршам и ќе заклучам, ама баш овој експеримент што го спомна професорката, замислете, Најчевска, замислете да се сите од да сме, еве, окей, пеки, нека биде. Ако се окей, ама не се окей. Зошто не се окей? Ако го поставиме тоа прашање, стигаме до ова. Да се спроведат реформите кои што лани со концепцијата се вети дека ќе се спроведат, да не се прават компромиси со вредности како интердисциплинарност, како родова еднаквост, како подполна, што е можно по подполна дигитализација на образованието и во високото образование реформи во законот и поголема автономија за високообразовните институции во нивните одлуки од нели нострификација до не знам се останато сеа да него редам. Важно, не смееме да бидеме заедно со Турција на Ердоган и со Албанија во иста група на земји кај што министерство признава наместо самите високообразовни во делот на нормалните дипломи, нерегулираните професии. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.